Pepi? Pepi? Siedi, Pepi. Vidi, Pepi. Би сакал да ти кажам дека од се срце ги цениме и свесни сме за твоите жртви, успеси и времето поминато во оваа служба. Ајде, ајде, па животот во пензија знае да биде полн со искуства, богат со радости, бесплатни автобуси, бањи. Скијаш, Пепи? Не. Штета, имаме и бесплатно скијање. Живот моја судба, мојо дом, само така му е дружба, штом си појдов јас, замре глас. Ни сонце не го гре, барам, барам пат, да му вратам живот пак, оној прак, што во само сега тлеј, да ми се наслеј, прозорец мал, ликот. Ајде чао, Пепи, ајде чао, Пепи, ајде чао, Пепи, гратис автобус во вторни. Пази што ќе посакаш. Кој е овој? Ке улета на твоје место. Пепи. А? Морам да ти кажам дека батеријата трае 10 години. А плюс имам и резервна батерија. Мислам дека една ќе ти биде доволна. Е, Пепи, само уште една работа да те замолам. Да му објасниш на младиот дечко што ќе те замени, како стојат работите ова. Пробај да оставиш добар впечаток. Детектив Неделковски, Мирчо Неделковски на телефон. На должност, господине Пепи. Господине Пепи, носам јас една касета. Да ја пуштиме, а? Не! Кога бев мал, татко ми ме оставаше сам и ми пушташе касета. И кога нема по 2-3 години, но по една година. И кога ќе се вратеше, нова касета. А старите ги продаваше. И колата ја продаде, и се продаде. А зашто ги продаваше? Не знам.
A vjerujem da i vas ki bi se dopadne kaseta, samo da je čujem. Dobro, ne mora se, nekoliko ima vreme, ki bi se dopadne sigurno. Slušaj se, koga ti je vlezela, nema da zboriš ništo. I ušte pa važno, nema da pipaš ništo. Jasno? Jasno, gospodin Pepi. Не сум ни мислел, господин. Не мислев да зборувам. Мислам, млад човек, вчера сум дошел да зборувам пред вас. Извинете, господине Пепи. Извинете, јас кога бев мал, татко ми... Дај, доста, доста. Седи. Благодарам. Значи, тука се гледа дека нема до надворешен удар. Под ноктите не гледам присуство на страна од киво. И може да се заклучи дека нема до никакво пружење на отпор. Што е? Прашање. Ама како може неподвижна баба да се самоубие, да се обеси сама? Убиство. Да, да. Јас не би рекол, ама во ред. Одлично, да. Би продолжил со истрагата наредните неколку дена. Треба анализа на крвта да се направи, ДНК-та е многу браво, важна. Браво, Пепи. И знаеш што, Пепи? Ја заслужуваш оваа екстра батерија. Браво. Знаеш ти, Пепи, колку би сакал јас да си ти овде со нас, така? Ама? Дај ми ја значката. Мислев да завршам... Нема што да мислиме, дај ми ја значката. Само да го решам... Пепи, дај ми ја значката. Господине Пепи, кажавте на началникот дека помогнав. Јас и сега размислував. И имам уште неколку предлози. Ќе ви ги кажам, па вие ќе видите. Пепи, јас мислам дека сум во прав. Кога видов фајлот, знаев дека е тоа што ми треба. Не, мислам нешто без ваша дозвола да превземам. Како оди ми сега? Си одам дома. Како ќе си одите? А, дом. Дома. А? Господине Пепи, за... Ако... Господине Пепи, но како ќе си одите дома? Господин Пеп. Thank you.
Дали, Пепи, јас сум. Што е? Може да влезам. Како сте? Но не сакаш случајно да се напиеш нешто? Целен портокал. Јо, хитачи? Хитачи, разуме четврта со тепканта. Остави го. Татко ми има 6-2 копа, ама го продаде. Господине Пепи, мислам дека сега е време да пуштиме малку касета. Само сакам касетата, господине Пепи. Зашто толика е? Имам ја осомничен за убийството, господине Пепи. Јас не сум виде полицајец, разбираш? Во пензија сум. Потоа ќе умрам така оди животот. Ама тебе не ти влегува тоа во главата. На никого не му требам, разбираш? Мене ми требате, господине Пепи. Не, он од кого доќе. Ајде. Ај, стани, не можам да те гледам како се лигавиш. За 10 минути сум доле. Јасно, господине Пепи. Ке ја заграм колата. Слушай се, да. Значи, најважно е да запамтиш дека никој не е виновен додека не се докаже спротивното. И да се покаже почит према луѓето. Тие ќе ти вратат со почит. Јасно? Јасно. Добар ден. Имаме налог за претрес. Кај вас? Офици, предаси, офици! Ајде бе, машко, бе, пукај бе! Избег. А? Шо? Мисля, си го шинав грбот. Но не скина та јакната, а? Татко, кога бе фма? Издо, не викаше муте. Ајде, олека. Ей, немај да си умрел. Мутав еден. Мутав. Е. Param pat, da mu vratam život pak, onoj prag,
što vo samo sega tlej, da mi se naslej prozorec mal. Likot moj srećen bi go zbral, barem brezite so pesna da me prečekat. Potisja kako nebe, te bara mladost tebe, barem potocite ni srce da mi protečat, od oči da mi kapnat, sve de rodenka. Domov me čeka sam, po soništa gobe, a kako poleži me nas, čina me vika toj, nizno da ja go sunčam, toj znae i ja sunčam. Gospodine Pepi, mislim deka znam zašto nekoj bi ubil baba. Samo da napravam strujata i seki bi objasnil. Mislim, ne, dobro, ne, posto. Baram, baram, pad, da mu vratam život pak, onoj prak, što vo samo sega tlej, da mi se nasmej, prozorec mal, likot moj srećen bi go zbral. Barem brezite so pesna da me prečekat, pod lisja kako nebe, te baram mladost tebe, barem potocite, ni srce da mi protečat, od oči da mi kapnat, srede rodenkat. Domot me čeka sam, po soništa go gledam, a kako bol leži među nas, čina me vika toj, niz noć da jaz go slušam, to je znae i ja sum sam, i ja sum sam, i ja sum sam, i ja sum sam.